Голема донација за Штипското доброволно противпожарно друштво треба да пристигне од Соединетите Американски Држави. Станува збор за униформи и друг вид опрема, вели претседателот Димитар Ташков. Денес сега само што се слушнав со луѓето од Охрид, дека е пристигната униформата. Во текот на неделата треба да отидеме да ја подигнеме. Доброволните пожарникари од Штип покажуваат голема активност и на нив сериозно сметаат и од општината и од Дирекцијата за заштита и спасување. Доброволното противпожарно друштво во Штип во изминатиот период се стекна со соодветни обуки кои им овозможуваат соодветно да го третираат секој пожар кој настанува на територија на општина Штип, заедно со територијалната противпожарна единица, и во име на тоа сметам дека во периодот кој што следи, од значителна корист за нас како град е помошта која ја добиваме од Доброволното противпожарно друштво и неодамнешните пожари и пожарите кои што деновиве ни се случија го потврдуваат истото. Еве да сублимирам, од огромно значење и корист е секоја помош, а во конкретниот случај навистина ме радува фактот што еве се формираше ова доброволно противпожарно друштво и кое од ден во ден е се подобро и подобро организирано, а тоа е на општа корист на граѓаните на општина Штип. За доброволците, опремата значи безбедност, но и можност за поефикасно справување со непогодите. Оваа униформа за нас значи многу, затоа што до сега одевме со сопствени приватни, како да кажеме, алишта, такви работи, вика, на гаснење на пожар, што сме небезбедни во тоа. Сега што ќе добиеме донацијата, тоа ни дава многу, многу, многу можност за справување со пожарот. Опремата која е во постапка на царинење е обезбедена по приватна линија, напоменува Ташков и се заблагодарува. Донаторите се наши иселеници во Америка, кои што таму оние ја собираат униформата, половна униформа од американските противпожарни друштва. И тука исто со наш пријател од Штип што ни овозможи да го плати транспортот од Америка до Охрид. И ми се заблагодаруваме за нивната хуманост, за нивниот хуман гест. Доброволците пожарникари изминатиот период учествуваат во повеќе пожари, а особена активност и учинок имаат при гаснењето на пожарите кај Плуждино и Долани. Друштвото има над 30 членови, а вратите се отворени за сите, потенцира Ташков. Апел до сите што се чувствуваат првично здрави и спремни, пошто не е мала работа, а вратите се отворени за секого кој сака да помогне за општеството, за нашиот град, за вакви несакани инциденти да се прошируваат, за да можеме полесно да оставиме огнот под контрола. Инаку поголем дел од членовите на ово друштво се и членови на Офроуд друштвото, кое низ години им има помагано на пожарникарите при интервенции во планински предели и на непристапни терени.